Идејата за голема Албанија на голема врата се враќа на Балканот. Албанските политичари сѐ поотворено говорат дека сега е дојдено времето за да се создаде голема држава во која би влегле цело Косово и делови од Македонија, Србија, Црна Гора и од Грција. Идејата за голема Албанија стана повторно актуелна откако во Тирана, под покровителство на премиерот на Албанија Еди Рама, беше промовирана платформата на партиите на Албанците. Оваа идеја уште еднаш Рама ја потврди со изјавата од пред неколку дена, кога истакна дека не се исклучува можноста Албанија и Косово да се соединат ако регионот се држи предолго надвор од Европската Унија. На тоа се придодаде и претседателот на општина Бујановец дека голема Албанија не би била целосна без Прешевската долина и дека во неа треба да влезе и Ниш. Скандалозна изјава на оваа тема за локалната телевизија АРТ даде и градоначалникот на Дебар Ружди Лата. Тој смета дека крвта и душата на Албанците се во Тирана и дека Дебар станува населба на Тирана. E vetmja shpresë e ardhmërisë së Dibrës është rruga e Arbrit. Po mos harroni se kur do bëhet rruga e Arbrit, ne do harrojmë tjerët. Gjakun, shpirtin e kemi në Tiranë, ne kemi në Tiranë shumë njerëz, vetëm një e dhënë po ju përmendi kështu, që në Tiranë janë 150 doktorë shkence, vetëm dibranë, dhe Dibra bëhet lagje e Tiranës. A ëndrra jonë, besoj se dalëngadalë është duke u realizua. Është duke realizua, ngase edhe në mënyrë instinktive, kur drejton ndonjë makinë, dora shkon nga e djathta, gjithmonë nga Tirana, nga Shqipëria, atë e kemi nostalgji, e kemi në shpirt, në ndjenjë, në bindje, në vetëdije, e kështu me radhë. На изјавите на премиерот на Албанија Еди Рама и на Косово Хашим Тачи жестоко реагираа властите во Белград, одговарајќи дека ако сега Албанците го бараат Ниш, утре тоа ќе биде Скопје, потоа Улцињ, па потоа и Епир во Грција. Реакција стигна и од Руското министерство за надворешни работи. Изјавите за голема албанска држава го зголемува степенот на тензии на Балканот, под маската на неоснованите обвинувања кон Русија дека се обидува да ја дестабилизира ситуацијата во Југоисточна Европа, се преземаат мерки за спроведување на проектот Голема Албанија, сега врз основа на албанскиот устав, кој дава на Тирана право на заштита на интересите на Албанците во странство, велат од руското МНР. Тие исто така сметаат дека е неопходно меѓународната заедница да ја потсети Тирана и албанските политичари во другите балкански земји за неприфатливоста за нивните територијални претензии и размислување за прекројување на границите во регионот.